Колку владата е подготвена да спроведе суштински реформи? Никаква. Никакви не може да спроведе. А, не знам да ви кажам тоа. Не знам, не сум заинтересиран за тоа и не знам што да ви одговорам. Која е таа влада сега овдека? Најголемите лопови. И што да ви речем? Државата го продава, што се кажеш? Името го продават, тоа не е влада, бе. Тоа е да земат само камче, пари. Тоа ги интересира нив. Пред таа, да, ама види како изградија све. А ове што изградили? Колку година и нешто работа, што направија? Ги запропастија народот. Владата е подготвена да спроведе суштински реформи, меѓутоа опозицијата го малтретира народот. Ама па и Ѓорѓе Иванов има право, законот за јазиците не го потпишува. И он е у право. А не знам сега, за политика не ми се разговара. Мислам дека не може све да спроведе. Бидејќи вети економијата стагнира, постои неслога меѓу нас Македонците, што е за жал. Тука некој треба да размисли. Сега Македонците се ставени нас, неутралните. Дали да не со нож да не убодат, да не боли, или со куршум да не утепат. Така оваа влада направи грешки што вие ќе ги чувствувате.